Во случајот на општина Велес, изјавата на градоначалникот ја сметаме за несериозна и целосно непознавање на законот и областа за која тие се непосредно надлежни како основачи на предучилишните установи. Даденото укажување и даденото решение за одземање на овластувањата на Советот на општината е согласно Законот за заштита на децата, затоа што со претходно добиеното укажување на општината и беше даден разумен рок за постапување која таа не го испочитува. Медиумското излагање на градоначалникот на општина Газибаба е неиздржано и очигледно политички иницирано, затоа што Министерството до денот на давањето на неговата изјава нема доставено никаков пишен документ, ниту до општината, ниту до Детска радост, општина Газибаба.